Вторник ја заседава Советот на Обштина Битола. На 29-та седница, според дневниот ред, ќе се најди ребалансот на буџетот, за кој се очекува жестока дебата. Советниците ќе треба да гласаат и за одлуката за давање согласност и овластување на градоначалникот за измирување, односно пренасочување на средства од буџетска сметка на Обштина Битола. Изградба на колектор за одведување фекални отпадни води од локалитетот Бегова Чешма национален парк Пелистер ќе се најде на оваа седница. Пред советниците и повеќе измени на програмите за уредување на градежно земиште за користење и одржување на јавното осветлување, ќе се менува и програмата за развојни планови за образование, за култура, социјална заштита, за туризам, животна средина, како и измена на програмата за економски развој. Советот ја разгледува и завршната сметка на ФК Пелистер за 2022 и завршната сметка на кошаркарскиот клуб Пелистер за 2022. На претходната седница беше ставена, а потоа повлечена одлуката за Вовчето Мечо. Сега повторно е ставена и Советот ќе расправа за решението за давање согласност на одлуката за утврдување на услугата возење со електричното Вовче Мечо во градскиот парк на јавното предпријатие Паркинзи, како и решението за давање согласност на правилникот за работа на Мечо, наменет за туристички разглед на деца. Предлогот, како и на предходната седница, е цената на возење да биде 50 денари со вклучен ДДВ, а се предлага двосменско работење, односно возење од 9 до 13 и од 18 до 22 часот. Со возот се возат максимално 24 деца колку што е капацитетот, а во него не смеат сами да бидат деца по 3 годишна возраст, туку во присуство на родител-старател, и се наплаќа еден билет само за детето, а не за придружбата.